лошиот петел. На малото, жолто пиленце му купија црвен балон. Тоа го надува балонот, го врза со еден долг конец и излезе надвор да си игра. Додека балонот се вееше на ветрот, пиленцето си пееше: „Балонче си имам, ветерче го носи.“ Сето тоа го гледаше и слушаше од зад оградата еден голем петел. Петелот реши да му ја растури играта на пилето, па си рече: „Ова пиле си игра како да е дете. Јас сега ќе му ја растурам играта. Сега од играчка ќе стане плачка.“ Петелот се затрча силно кон балонот на пилето. Го клукна со остриот клун, балонот пукна и се разлета на многу парчиња. Петелот избега. Кога пилето остана без балонот, почна силно да плаче. Неговото плачење го слушна едно прасе и дотрча. „Зошто плачеш, пиленце?“ го праша прасето. „Лошиот петел ми го пукна балонот“, одговори пилето. „Не плачи, пиленце, сега ќе видиш како ќе го исплашиме петелот.“ Прасето зеде друг балон. Го надува и го врза со конец. На балонот нацрта една страшна лисица. Пилето го зеде балонот и почна да си пее. А прасето се сокри зад оградата. Кога петелот виде дека пилето има друг балон, пак се затрча за да му го пукне и овој балон. Тогаш ја здогледа нацртаната страшна лисица, си помисли дека е вистинска и летна да бега колку што го носат нозете. Прасето и пилето почнаа да му се смеат и му велеа: „Лош петел, лош петел!“ Лошиот петел се исплаши од нацртаната лисица. Тогаш пилето му рече на прасето: „Многу ти благодарам, прасе. Така и му треба на лошиот петел. Ајде сега ние да си играме како вистински другари.“